Љубителите на пишаниот зборот Македонија кои комуницираат со помош на социјалните мрежи преку Facebook група која е насловена како размена на книги и книжевни муабети во која има нешто повеќе од 25.300 члена, каде се води дискусија за литературните дела што ги имаат во своите домашни библиотеки, претходните години се организираа настани на кои се правеа размени меѓу себе, но оваа тоа го прават преку пошта и карго служба, поради забраните за групирање по голема маса луѓе на едно место за заштита од вирусот COVID-19. Ние сме група на читатели. Претходните години организиравме настани за менување на книги, но оваа година заради вирусот не сме во можност да организираме настани. Ги минуваме книгите преку карго и пошта. Па да, застапени се и македонските писатели, но акцентот повеќе е на странските писатели. Групата е замислена како место каде што ќе се собираат љубителите на книги, каде ќе можат да направат размена на своите прочитани дела со нови книги од другите членови, како и размена на мислења за она што го прочитале, книжевни препораки, информации за настани и случувања поврзани со книгите и слично.